Општина Гевгелија и УНХЦР заедно ќе соработуваат и ќе им помагаат на социјално ранливите семејства во градот. Вака се договорија на заедничката средба во Гевгелија, на која присуствуваше и директорот на Општата болница Митко Крџев, како и претставници од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Гевгелија. Соработката се одвива согласно потпишаниот меморандум за меѓусебна соработка од минатата година, а активностите веќе се спроведуваат според акцискиот план, кој содржи конкретни активности, фокусни точки и временски рокови за имплементација. Една од нив е и заедничката помош за социјално ранливите семејства во општината и спроведувањето на новата интернет алатка за непосредна помош. Претставничката на УНХЦР Моника Сандри упати благодарност до граѓаните на општина Гевгелија за гостопримството и отвореноста, особено кога се во прашање мигрантите. Притоа таа нагласи дека општина Гевгелија добро се справи со предизвиците што ги донесе бегалската криза, додека пак општата болница покажа како треба да се справува со наметнатата состојба, излегувајќи во пресрет на основното човеково право за здравствена заштита. Сара Мандов смета дека воспоставената соработка ќе биде уште поинтензивирана во иднина, со опфаќање на ранливите категории граѓани на подрачјето на општина Гевгелија, на кои помошта секогаш им е добродојдена. Бегалската криза од 2015 година, спомна Сара Мандов, е причина низ подрачјето на општина Гевгелија од 1 јануари 2015 година до крајот на јуни 2016 година да поминат 800.000 мигранти, бројка што сама по себе зборува за последиците од бегалската криза во една мала општина каква што е Гевгелија. Гевгелија и во моментов пружа помош на мигранти кои што се бегалци од воената агресија на Русија во Украина.